Со бесплатно мерење на крвниот и очен притисок, како и гликемија во крвта на случајни минувачи, денеска средношколците од Штипското средно медицинско училиште „Јане Сандански“ го одбележаа 12 мај, Меѓународниот ден на медицинските сестри. Преку хуманата акција тие ја подигнаа свеста кај граѓаните за важноста од редовните здравствени контроли и грижата за здравјето. И денес сме овде по повод 12 мај, денот на сестринството, каде што реализираме хуманитарни активности со кои мериме крвен притисок, гликемија во крвта, витаминско-минерален статус и очен притисок со цел да помогнеме да ја подигнеме свеста на граѓаните за важноста на здравјето. Па сите тие кои што имаат високи или низок крвен притисок ги советуваме за понатамошно дали да одат на проверка кај матичен лекар и која терапија исто така, дали се пиеле, дали да пијат, им даваме совети како да им е подобро. За акцијата благодарни граѓаните кои минувајќи застанаа да ја проверат својата здравствена состојба. Велат, наместо да одат на лекар, вака минувајќи ја искористија можноста. Добро е, супер како идеја, многу убаво, поготово за нас пензионерите, да се промерим притисок, многу убаво. И шеќер мерат, и еве, витамини, минерали, многу убаво. Дават, дават, супер дават совет. Ево сега ја бев и објавувам, објасни што ми фале, што не ми фале и тоа сум благодарна. Многу сум фина. На пример, ние пензионерите, некој пат ептено не идеме, годините си го прават своето и ова како видиш дека некој работи без, да. Иначе, ако треба да одеш у медицински центар, треба да имаш пари да секаде деца да платиш. А ние пензионерите со 20 илјадарки пензија гледаме прво некои работи да ги завршиме дома. Поекономично малку, потака е се. Меѓународниот ден на медицинските сестри се одбележува на 12 мај секоја година, уште од далечната 1974 година. Овој датум се слави низ целиот свет за да се одбележи придонесот на медицинските сестри во општеството. Нивната професија е фокусирана на грижата за поединци, семејства и заедници, за тие да можат да постигнат и одржуваат оптимално здравје и квалитет на живот. Медицинските сестри може да се разликуваат од другите даватели на здравствена заштита според нивниот пристап кон грижата за пациентите, обуката и опсегот на пракса во најразлични области.